Возраста не е пречка, а енергијата и волјата надополнети со спортски дух можат да поместат и планини. Поместувајќи ги границите на својата доба, трета доба и пензионерски дни, четирите членки на тимот за слободни фрлања во кош, Анка Стојановска, Шана Ѓоргиевска, Вера Богдановска и Рушка Митовска, неуморно се подготвуваат за пензионерската олимпијада која им предстои викендов. Актуелните шампионки во оваа дисциплина, кои минатата година освоија златни медали на републичките пензионерски спортски натпревари, годинава со уште поголем елан и желба се подготвуваат за првенството. Олимпијадата за пензионери која ќе се одржи во сабота, 2 септември, а домаќин е Здружението на пензионери од Кочани. Со швајцарска точност и стрелачка прецизност, четирите дами поентерки се собираат и усовршуваат деновиве рано изутрина на спортскиот терен во Основното општинско училиште Јоаким Крчовски, зграда Партизан, Крива Паланка. Насмевка по насмевка, кош по кош, времето им минува во дружба и смеа, а секако не изостануваат и неброените погодоци, кои се фасцинантни, зашто истите се учинок на многулетни зглобови и коски врз кои животот испишал историја. И пример се за младите, а гордост за собеседниците и своите. Четиричлената експедиција, за која матичното здружение лани додели и парични награди, заслужени со победата на која атакуваат и овој пат. Од здружението посочија дека се горди на своите претставнички и се надеваат дека ќе ја одбранат честа и титулата. Инаку во септември, по олимпијадите, кривопаланичките пензионери ќе настапат во седум дисциплини на ревијалните спортски регионални игри кои ќе се одржат во Пробиштип.